Секако дека родителите се тие први кои ќе ги забележат недостатоците, што значи дека уште најрана возраст, уште од ненаполнета прва година, може да се забележат доколку станува збор за потешки проблеми. Меѓутоа, и полесните проблеми можеме да ги забележиме доколку детето не се врти, не реагира, не гуга и некои други, да речеме, наредби кои би ги упатила мајката или другиот родител, во смисла на подајрачиња, ако има потреба да се насмее од некоја игра и така. Веднаш треба се јават на доктор, односно на педијатар, за да добијат упат до логопед. Меѓутоа, тоа не е толку страшно на почетокот, бидејќи тоа се мали сигнали. Зошто зборуваме мали сигнали? Затоа што тие може да не упатат само. Но тоа не значи дека е алармантно и дека родителите треба да бидат упаничени и веднаш да превземат страшни, да превземат некои активности кои страотно ќе ги вознемират. Значи не треба воопшто да се вознемируваат, веднаш треба да се упатат во советодавната служба во Заводот за слух, говор и глас, каде ќе ги добијат и првите напатствија за работа со дечињата. Е сега, за да не ги исплашиме веднаш родителите дека доколку детето не реагира баш најадекватно, е толку страшно, јас би препорачала, значи со наполнување на првата година, секој детенце да направи еден мал преглед во нашата установа, рековме доколку забележат некои отстапувања. Меѓутоа, појасните сигнали дека со детето нешто сепак се случува и дека детето не го развива говорот како што треба, треба се барат, односно причините треба се барат во најпрво во родителите. Колку родителите им обрнуваат внимание на малите бебиња? Значи зборувам за бебиња, уште од нараната возраст, дали тие само ги хранат, ги преповиваат и ги бањаат? Или додека сето тоа го работат, им зборуваат? Значи ние советуваме со малите бебиња, уште која ќе се родат, дури велиме и уште во утробата, да ги галиме и да им зборуваме. Значи, додека се дои, додека се храни, додека се бања, не треба сето тоа да биде со молчиња. Сето тоа треба биде препратено со говор.